Драги мои, се мислевме вечерва да распалиме од прва. Онака, овој што кажал, оној што кажал, удри, овој, удри по сите. Па си викам, шо ке си ставам здраве нове у трн, бе? Какво време е дошло, бе? Што ке се јуначиме ради о Бубамара? Чути си, трај се, неш какво страшно време е дошло. Се развртуваш по улици, вака. Страшно време. Да. И си викам, боље да си почутиме. Ке си бидеме, анака, упикувачи, фини, лицемерни. Па ние и така сме танга нација. Само да се упикуваме. Да. И бидејќи, да не биде сме нешто ја херој тука изигравам против овој, против оној зборам, нели? Др, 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 др. Да не биде овој мрси, мрси, од многу мрсење не ги лани едни мрсеја уште постат. Да, и бидејќи дојде страшно време, на Бубамара сите очекуваат награди и хумор. А хуморот оваа година, значи нема многу против ова, нема. Хуморот оваа година ќе биде вака. Драги мои, Сибиле, Мујен Хасо. И... Сибиле, Мујен Хасо. И Хасо дознал дека Мујен... Не, добро, ќе биде нешто полесно, еве, юносталгично. Сибиле, Тито, Мусолини и Хитлер. И сега не знам тоа како се случило, ама Тито победил на крајот. Е, гледа, смешно, ама никако... Не е баш, нема, не. Али па, добро, е па така. Слушай, и ако ми излета мене нешто за овој, за оној, она, у себе смејте си се. Не, снима камера и ќе биде као, ама зашто се смееше? Глумецот и мене да ме намести. Ама он ко кажа тоа? Значи, у себе смеј се, вака. И гази се под овакво, некој нема да примети. Значи, у себе смејте се. По мене една година се појавија многу стендап комичари. Стендап комеди стана, она, хит во Македонија. Веќе нема серенади под прозор пеење, ама вика стендап комичар да кажува оваква под прозор кај женската. Ама никако, и тоа успешни, одлични стендап комичари, никако да пркнат. Зошто? Па многу јака конкуренција имаат од оние што ги има по вести, на парламент. А каде покрај нивке? Ние овака, не, ка, ки, по цел ден да се смеш. Значи, не можеш да пркнат. И како се движи работава, какво време дошло во Македонија, ќе се појавуваат се повеќе пантоми мичари. Не стендап комичари, пантоми мичари, да. Никој да не знае. Никој да не чуе, да не разбере што е работава, пошто... И, таман ке може да ги употребат на предизборен молк. Не само вие, таман на предизборен молк може да ги употребат. Пошто само гледат да си сместат нешто. Не можеш да издржат. Предизборен молк да се одмориш, утре луѓето да гласат. Не, овие не можеш да издржат. Се, аби иде у кафана, пејачот пее, пее, овој му сиде да го земе микрофонот и да почне. Ние, што се собравме овде. Не можеш да издржат. А вака на предизборен молк ке пуштат, еве, пантомимичар и он без проблем. Само иди одма.
Е, гледа што е убаво. Ако ќе запљукаш некој колко е добро. Абе, одма ни тргна работа. Мислам, па јас се почитувам кампањата, осмели се. Така да, драги мои, покрај се ова, нели стравото, лозјето го чува, молчењето си е злато. Јас се охрабрувам и се поклонувам пред вашиот охрабрувачки аплауз. Затоа што наведната глава сабја не сече, која измисли ова? А ние тоа најдобро го видовме дека наведната глава сабја не сече, а многу сечење имаше во величинствениот. Чака! Нема тока, чак! Еј! Али во величинствениот видовме дека и покрај тоа што освојуваш пола Европа, пола Азија, пола Африка, дека имаш 100 жени во Сарај, баш ти е гајля, ќе се најде некоја да ти се качува на глава, па што сака нека. Немаш ти да... Па после, зошто идел да освојува илјадници километри од дома? Да не ги трпи како се расправаат по дома? Ало, кај си, дојди ми фалиш? Е, у Јапан сум. Не може да тоа ми имам работа. Катилјача. Како ја најде таа робика? Како може да ја погоди? Дај ми ја ова. Убава? Е, земи убава да те видам. И он ми освојувал пола Европа и Азија и Африка. Мајка му уште му кажува што да прави. Мајка му мести женски, бе. Вечер со оваа ќе бидеш. Утре со онаа друга. И после викаат овдека све крвата била лоша. Со една треба да се справи, оваа со 100. Супер, турбо, мега све крва, бе. Што она му ги спроведува, значи она ти е нешто као... Пошто тоа е влада на некој начин, значи она е протокол... Не, она е... Како се вика тоа? Ресурси, човечки ресурси. Оно Ибрахим му е... Разузнавачка. Сакав да кажам, протокол мајстор е Сумбољага. Сумбољага, најмногу лајев против синхронизација. Оваа година си легнав на брашно. А старите джабели рекле, куде плюкај не лижи. Еј! Па за инат, еден педер имаше, мене ми го дадоа да го читам.